Известувањето за Урце Камчев и Ненат Јосифовиќ е пристигнато во Охридскиот суд. Предметот е даден на судија за извршување на санкции, потврди за ТВ24 Васил Батковски, председател на судот во Охрид, пошто Камчев и Јосифовиќ може да ја издржуваат казната по спогодбата за Империја во Струшкиот затвор. Директорот на затворот во Струга пак за ТВ24 вели дека за случајот е информиран од медиумите. До овој момент не е пристигнато никакво официјално решение или одлука дека обвинетите ќе одслужуваат казната токму во Струшкиот затвор. За затворот во Струга е познато дека е единствено отворен вид во државава, па сите осуденици со помали казни од 3 години кои имаат адреса на живеење во Охрид, Струга, Кичево и Дебар, ја издржуваат казната во него, каде што лежењето всушност се сведува на двонеделен прием за дрешетки и потоа слободно располагање со времето на затвореникот кој треба да преспие во казнено поправниот дом. Конкретно во случајот Камчев призна вина и се спогоди на една година затвор. Минатата недела основниот кривичен суд Скопје му издаде упатен акт на 1 јуни да се јави во затворот во Шуто Оризари за издржување на казната, но од Скопскиот суд соопштија дека бизнисменот во меѓувреме ја променил адресата на живеење во Охрид, па предметот го препратиле во Охридскиот суд, кој сега е надлежен да му издаде нов упатен акт. Инаку, дел од спогодбата во Империја со Камчев беше и да се уплатат и 5,2 милиони евра на сметка на УЈП, пари што беа уплатени на 26 април годинава, односно наброго по постигнувањето на спогодбата од страна на фирмата Кара Ада Скопје, која е правен следбеник на компаниите Орка Холдинг Ада Скопје и ДПТО Хор Ада Кавадарци. Спогодбите на Камчев и Јосифовиќ се за кривичните дела до 2009 година, на Камчев за злоупотреба на службената положба и овластување, а на Јосифовиќ за перење пари и други приноси од казниво дело.